Една третина од текстилните работници имаат заболувања кои имаат потекло од нивната работна позиција. За сето ова причини се свивањето на шивачките машини, вдишувањето на прашина, хемиска субстанца од материјалите, но и возраста на работниците. Состојбите кои што се поврзани со оштетувањето на видот доминираат. Веднаш после тоа доаѓа зголемениот крвен притисок, доаѓа анемиите и доаѓаат кардиоваскуларните заболувања. Малигните заболувања во структурата на 10 најчести заболувања се наоѓаат на шесто место, што е исто така надвор од нашите очекувања. Но Според работничките, природата на работата од нив бара постојано напрегање на видот и одредена положба на телото која со годините наназад се причина за нарушување на нивното здравје. Седеш на машината, шиеш, кичмата ти укочена. На кој да кажеш, никој не те верува. Стоеш на нога цел ден, исто нозите те болат, притисокот ти варира нагоре-надоле и никој не ти верува, значи дека не си арна, значи мораш да работиш. Ова е прво посериозно истражување во врска со заболувањата кои се јавуваат кај лицата кои ја извршуваат оваа дејност. Според истражувањето, овој сектор би работел уште десетина години, затоа што индустријата нема услови со кои би привлекла млад и перспективен кадар.